интерес. Почитувани, со днешното моја обраќање, сакам да предупредам на еден процес кој е поврзан со безбедностните служби, каде имаме основано сомневање дека се преземаат чекори за нарушување на националната безбедност, отварајќи врата за злоупотреба на механизмите за следење на комуникациите на над 2 милиона граѓани. Со оглед на тоа што информациите подлежат на тајност, она што дозволува законот ќе го споделам со јавноста. Именно Комисијата за надзор на спроведување на мерките за следење на комуникациите на својата 15-та седница, почнувајќи од 23 мај 2023 година, одржа 5 продолженија, разгледувајќи информација за работењето на Оперативно-техничката агенција ОТА. Притоа Комисијата, постапувајќи во рамките на своите надлежности, утврди сериозен сомнеж дека ОТА го прекршила членот 2 од Законот за следење на комуникациите, односно дека извршила незаконска набавка на средства за следење на комуникациите кои може да бидат злоупотребени, а набавката е без соодветно одобрение предвидено во ставот 2 од овој член. Ваквото прекршување на законот отвора можност за загрозување на националната безбедност и безбедноста на граѓаните, како и повреда на човековите слободи и права утврдени со Устав, закон и меѓународни договори ратификувани во согласно со Уставот на Република Македонија. Согласно со закон, поделените надлежности, како Комисија за надзор на спроведување на мерките за следење на комуникациите, едногласно со подршка од сите пратеници без разлика на политичката партија, донесовме заклучок за ова сомнение да го известиме јавниот обвинител на Република Македонија. Свесни дека во Република Македонија во минатото се случиле многу скандали од доменот на незаконското следење на комуникациите, должни сме да укажеме дека со ваквото евентуално прекршување на законот за следење на комуникациите се создава можност за скандал од досега невидени размери. Од досега изнесеното, неминуемо се поставува и прашањето зошто некој на помалку од 2 месеци пред заминување на функцијата го прави ова токму во овој момент кога се приелни уставните измени. На крај, дозволете да се извинам на целокупната јавност што во моментот не сум во можност да изнесам повеќе детали, бидејќи се работи за класифицирани информации од највисок степен државна тајна.